Почитувани, дозволете да искористам на почетокот приликата од името на СДСМ да ги искоментирам мерките на владата за справување со загаденоста на воздухот. Предложените мерки се абсурдни, представуваат ефтин обид за купување на време, а најстрашно од се представуваат најдобра потврда дека кај власта не постои политичка волја за решавање на овој многу сериозен проблем на граѓаните. Недозволиво е владата да чека да падне снег, да заврне дожд или да дувне ветар за да се намали загадувањето. Како што може да видите, едно од владините мерки е ЈП Македонски шуми да обезбеди посебна машина за садење на веќе пораснати дрвја во градските средини. После масовната сеча на дрва во централното градско подраче, заради задоволување на апетитите на рубаната мафија, сега за жал нема ни каде да ги засадат овие дрва. Земајки предвид дека најзагадени се Скопје, Тетово, Кичево и Битола, каде што најголемото загадување се прави после полнок, на сите ни е јасно дека најголемата причина на загаденоста се индустријските капацитети кои се најактивни навечер, бидејќи тогаш цената на струјата која користат е најефтина. Како потврда на тоа, можете да ги погледнете еве ги од прошлата недела, ова се овој диаграм на шпицовите на загадување во намерното место во Лисиче, каде што јасно покажува дека сите денови овие шпицови се точно на полнок. Значи, шпицот на загадувањето, секој пат погледнете колкави скокови има, тоа се случува точно на полнок. Исто така, на страната на Министерството за животна средина можете да најдете извештај каде што кажува дека ваквото загадување од автомобилската индустрија е само 3%. 3% е само загадувањето од автомобилската индустрија, ова што е моментално во градот Скопје и во овие градови, 95% е од согорувачки процеси во индустријата. Најмалку што треба владата веднаш да направи е да воспостави нов режим на функционирање на индустријските капацитети, додека загадувањето не се намали под дозволеното ниво. Доколку е потребно, владата да извои средства за финансиска подкрепа на ваквата адхок мерка. Истовремено, со откажување од изградбата на панорамското тркало, фонтаната, барокните фасади, сите овие средства веднаш да бидат пренасочени за помош за покривање на дел од трошоците на индустријските капацитети за инсталирање на филтри. Не случајно, во собранието предложивме да се расправа за загадувањето пред расправата за буџетот, бидејќи после усвојувањето на заклучоците, ќе можевме заеднички да интервенираме во одредени буџетски ставки и да ги зголемиме планираните средства за заштита на животната средина. На Република Македонија ѝ е потребен долгогодишен акцијски план за справување со загадувањето. Прво, гасификацијата, енергетската ефикасност и користењето на други обновливи извори на енергија треба да станат врвен приоритет. Второ, да се размислува за алтернативни форми на еден градски превоз. Трето, веднаш да се престане со сечење на дрва и уништување на зелените површини. Благодарам.